Промени во македонската кошарка. Првата лига од сезона 2026-2027 ќе се намали за две екипи, па наместо 12 ќе брои 10 екипи. Тоа значи дека следната сезона 2025-2026 ќе биде последно издание со 12 екипи, а веќе од сезона 2026-2027 кошаркарската елита на Македонија ќе брои 10 екипи. Следната сезона од Првата лига ќе испаднат три екипи, а пак една екипа од Втората лига да обезбеди промоција во Првата лига, а како што информираат од Кошаркарската федерација, на управниот одбор било разговарано пред одржувањето на државниот куп Благој Георгиевски Буштур 2026 да се одржи состанок со прволигашите, да се разговара за понатамошно намалување на осум екипи. Дополнително на управниот одбор било разговарано дека во сезона 2025-2026 во текот на целиот натпревар на терен да бидат присутни двајца домашни играчи. Правилото ќе важи од почеток на натпреварувачката сезона. За 20-тина дена најавен нов состанок на кој ќе се разгледува опцијата за формирање на лига во која ќе играат играчи од 20 до 23 години.